Владата не смее да биде моторот на реформите во медиумската сфера и за предлог законот за аудио и аудиовизуелни услуги изјави денеска министерот за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски. Според министерот, владата е тука за да чуе какви измени се потребни, но дека дебатата треба да биде полезна и да не трае до недоглед, бидејќи треба да се носат одлуки и решенија. Иронично е да се каже владата да биде мотор на реформи во медиуми. Тоа треба да бидат медиумските работници и самите медиуми. Нам како влада, единствена амбиција ни е да им обезбедиме простор, дебата и механизам. Ние сме алатка за спроведување на тоа што тие сметаат дека треба да се донесе, изјави Манчевски. Според претседателот на Здружението на новинари на Македонија Насер Селмани, владата практично сака да стави рака врз медиумската содржина и да изигрува главен и одговорен уредник, да им кажува на новинарите што е етичко, а што е неетичко известување. Државата премногу се меша во креирањето на програмата на приватните медиуми, која негативно се одразува на уредувачката слобода и квалитетот на програмата, а секако и на финансиската кондиција на овие медиуми. Нашата едногласна препорака е дека државата воопшто не треба да се меша во кроењето на програмската шема на приватните медиуми, каква програма треба да емитуваат, во кој обем и слично. Каква програма треба да имаат овие медиуми одлучува пазарот, вкусот на потрошувачите, а не вкусот на политичарите. Манчевски е дециден дека постои голем етички проблем во однос на тоа до каде треба да се оди во регулацијата, а кога веќе се навлегува во приватноста. Во поглед на интернет порталите што пласираат информативни содржини, мој личен предлог е да се декларира минимум еден уредник и законски да се уреди тоа порталот да не смее да биде во сопственост на офшор компанија. Мислам дека можеме тоа да го прифатиме и тоа се однесува на портали што се регистрираат во Македонија. Ова се прашања на кои владата не треба сама да нуди одговор, туку треба да отвориме дебата. Ако станавме познати како извор на лажни вести, можеме да станеме и место каде што почнало да се дебатира за некаква координирана иницијатива или акција, вели Манчевски. Манчевски заклучи дека на владата не и се брза во носењето на законот за Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, како и за законот за медиуми.